Слушај сега, другарче, прикаска. Во ЕУ ќе влеземе тогаш кога ќе личиме на оние што веќе се членки на Европа, порача претседателката. Добро бе, професорке, до кога со вакви предавања, мислам? Па тие заличија на ЕУ кога влегоа во ЕУ. Замисли Бугарија и Романија да не беа членки на ЕУ, ќе личеа на ЕУ, шипки варени. 30 години исти прикаски ќе сме праеле, внатре реформи. Абе, ајде, шием ти га, ѓуро. Слушај по ова, за. Може некој да се исмева, ама сега сме во првите три земји во Европа по раст на БДП, рече Мицковски. Громко се смеем, што би рекол колегата Ѓуро од Топ листа на Адреалиста. И сега после два дена истиов. Македонија е во првите пет во Европа, значи беше во првите три, па сега после два дена во првите пет во Европа според растот на БДП. Ова не го вели владата или Христијан, туку Евростат. И сега за два дена ќе кажат седми, па девети, истите прикаски. Дај бе, дечки, бе, дај бе, симнете се од тоа кучиите, бе, прошетајте меѓу народ. Е, нек ми другарче, бев од овие поевтиниве маркети да пазарам нешто и гледам една бабичка во кесата си тура четири-пет патлиџанчиња, а уште четири-пет ги крие во друга торба. Да не речам, бабичката краде. Ама јас сваќам, нема, нема. После тоа седнувам во еден кафич, еден постар дедичко, така, цел парталав, поминува, гледа лево, гледа десно, со раката шеќерчиња. Е, тоа е прикаската, трети во Европа, пети во Европа. Како не бе? Задњи сме, бре.